Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Еден прилог кон размислувањата и дилемите дали ќе имаме излезност на изборите, дали изборниот ден ќе биде ризик за здравјето на граѓанките и граѓаните, за оние кои ќе гласаат. Многумина размислуваат околу тоа, па дури и гласно зборуваат, па и пишуваат на социјалните медиуми дека излезноста ќе биде слаба заради тоа што луѓето оправдано ќе се плашат од ризикот да се заразат од коронавирусот. И при тоа го користат овој аргумент за да можат да ги одложат што е можно повеќе изборите. И тоа, се разбира, е крајно неосновано, бидејќи на крајот на краиштата, тој ден на гласање нема да биде ризичен, ни од далеку, заради тоа што ќе биде програмиран, за тоа што ќе биде ден кога се спроведуваат максимални мерки за заштита на граѓанките и граѓаните, а се разбира дека ни од далеку нема да биде толку ризичен како што е ризично секое одење во продавничките и во супермаркетите, каде што неодговорни граѓанки и граѓани, а некојаш дури и продавачи, се премногу комотни околу мерките за заштита од коронавирусот. Не носат маски, се приближуваат едни до други, па идат и едни преку други. Да, таму каде што имаме ситуација во која неодговорни граѓанки и граѓани поттикнати од чудни структури излегуваат во масовни бројки и на верски процесии се приближуваат едни до други без маски. Тоа се исто така ситуации во кои имате вртење на скари на првомајски или други празници за викенди, кога се оди на излетнички места во групи, без да се почитуваат ни најмалку мерките за заштита од коронавирусот. Сето тоа е многу поризично однесување отколку што ќе биде да се излезе на денот на гласање, да се гласа онака како што пропишуваат, се разбира, законите, меѓутоа и препораките на здравствените институции. Заради тоа масовноста на изборите не би требало, не би смеело да биде во прашање заради коронавирусот. Тоа е прашање на свеста и на совеста на секој поединец кој треба да се придржува максимално до мерките за заштита од коронавирусот, а никако да дозволи да биде под влијание на оние структури на кои им одговара што е можно помала излезност, за да можат да ги наметнат своите политички концепти кои се докажано деструктивни.